Учиме да возиме со Автошкола Деива. За да тргнеме со возилото, мора да стиснеме кумплуг, да ставиме прва брзина и потоа постепено го попуштаме кумплугот до еден момент каде што возилото започнува да го менува звукот, започнува да тресе, тоа е знак дека сака да тргне и отприлика тука негде попуштаме уште малку и задржуваме и паралелно со тоа додаваме гас со цел возилото да тргне без при тоа да ни изгасне. Еве, ќе пробаме уште еднаш за запирање кумплуг. Кочница нежно. Значи, што правиме? Го попуштаме кумплугот до моментот каде што започнува возилото да го менува звукот. Штом го осетиме возилото дека го менува звукот, започнува да тресе, додаваме малку гас, попуштаме уште малку, задржуваме тука одреден момент додека тргне возилото и потоа само зголемуваме, кумплуг втора и возилото ни е тргнато. Значи, попуштам кумплуг до наму каде што тресе возилото, еве сега ќе пробам без гас да тргнам. И гледате, постепено тргнува. Меѓутоа со гаста што се случува? Му помагаме на возилото побрзо да тргне, го намалуваме ризикот да возилото ни изгасне.